Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич на Радио Слободна Македонија. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Радио Слободна Македонија и Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Четврток од 17 часот и сабота од 11 часот. Добар ден, почитувани, и добродојдовте во Гласот на народот. Еве 30 март 2017 лето господово. Како што имате можност да дознаете и да слушнете дека денеска е вистинскиот ден, да речам, во кој треба македонскиот народ сплотени заедно сите да излезат на едно место и да кажат стоп за федерализација, стоп на тиранската платформа. Да бидам искрен, во овие изминати денови 32 поред, да речам, македонскиот народ се има толку сплотено, да речам, навистина во овие изминати 26 години од независноста не беше така се на едно место. Значи се заборавија, да речам, политичките и партиските предзнаци е ставено силно преди се Македонија и македонското име, идентитет, јазик, односно белезите на државата. Дозволете ми да ве поздравам моите соработници, тоа се Дине и Никола, кои ќе бидат со вас во наредните речиси 55-6 минути. Да бидам искрен, за денеска беше најавена емисија со Љупчо Палевски, председател на градската конференција на Социјалдемократскиот сојуз, кој, да бидам искрен, еден голем противник на политиката на Зоран Заев. Се извини 30 минути пред почетокот од емисијата дека не можел од приватни причини да учествува во емисијата. Со оглед дека некои коментари пристигна, дали страв лозје чува, јас не би сакал да коментирам, вие тоа знаете. Ви очекувам во најголем број на телефон 02-3131-332, каде ќе се слушне Гласот на народот. Да бидам искрен, веќе народот се собира и очекувам дека денеска бројката ќе биде надмината, и тоа голема бројка, бидејќи народот е подготвен и секош вели нема нон пасаран. Никако не сме никој да помине по жолтата и црвената линија, односно да се смени нешто што не може да се купи или да се најде, да речам, на било на кое друго место. Драги мои, денеска слушнав, односно минатото деноноќие, дека обелодената е таа платформа, сега слушаме дека ја крстат декларација и така натаму, но едно јасно, дека председателот на Врховниот суд на Албанија јасно и гласно упати порака дека станува збор за тиранска платформа. Дозволете ми да се обратам до вас, почитувани мои гледачи, почитувани мои македонци, во името на Гласот на народот и мојата маленкост. Македонија е фениксот, македонците се пиреот, биле, постојат и ќе обстанат. Почитувани браќа и сестри македонци и македонки, единствени сме кога сите сме заедно збрани и позитивни еден кон друг, без лицемерие и омаложување. Македонија е се што имаме. Со сите разлики меѓу нас, македонците, Македонија е нашиот единствен заеднички именител. Македонија е нашиот единствен заеднички содржател. Ајде, сите заедно, со сите разлики меѓу себе, во татковината и во светот, да испратиме силна порака дека нашата држава се вика Македонија. Нашиот јазик е македонскиот. Ние сме македонци. Ајде сите заедно, со сите разлики меѓу себе, да му покажеме на светот дека нашата Македонија е унитарна држава и заедничка за сите кои живеат во неа, без предрасуди, омраза и порив за одмазда, дека на целата територија во низините меѓународни односи единствен службен јазик е македонскиот, за полесно да се разбереме.
да му покажеме на светот дека сите во Македонија по државјанство, независно од нивното етничко потекло, се македонци, бидејќи името на нашата држава се вика Македонија. Почитувани браќа и сестри македонци и македонки, да се биде македонец не значи само право и привилегија, туку и одговорност и обврска. Да се биде македонец значи да сакаш, а да не тепаш, да почитуваш, а да не навредуваш, да градиш, а да не рушиш, да простуваш, а да не мразиш, да прифатиш милион соседи, да ги нагостиш со сол и леб, за добро дојде, а не по нив да фрлаш со клетва и со камења. Жалосно е, после 100 години од Балканските војни 1912-1913 година, исти да им се апетитите. Повторно да ја нема Македонија и македонците. Зарем ќе се среќни ако не нема? Да не постоиме од нас, да останат само гробовите. Да не поделат и повторно да зацари јаремот на робството, зулумите и страдањата. А големината на секоја цивилизација е во универзалноста на незините вредности. Основни вредности на македонската цивилизација на која ние македонците припаѓаме се мирот и љубовта, наспроти војната и омразата, толеранцијата и коегзистенцијата, наспроти дискриминацијата и сегрегацијата, културалниот глобализам наспроти корпоративниот глобализам. И не случајно го целата мисла светот како поле за културен надпревар меѓу народите, не само како негова лична импресија, туку како експресија на генетскиот код на една цела цивилизација на македонската. Зарем сме горди и достојни на нашето наследство и корени? Ние ни го смени името. Акронимот наместо 2 месеци го носиме 25 години. Ни го сменија знамето. Ни го сменија уставот, мирот и спокојот, ни ги заменија со немир и војна. Ја променија територијалната организација на локалната самуправа и што ли уште не. Можат се, само едно не. Не можат да ни ја земат душата, не можат да ја ископачат љубовта за Македонија кон се што е македонско. Сме имале предавници, душмани и пак ќе ги имаме. Правеле за нас тајни планови, пишувале платформи за да исчезнеме, но сите тие завршиле во депонијата на историјата. Затоа, драги мои македонци, во еден глас да упатиме најсилен крик до светот и до правдолюбивите. Македонија е фениксот. Македонците се пиреот, биле, постојат и ќе обстанат. Затоа што Македонија е папокот на светот. Во Македонија Бог ќе победи сатаната. И не случајно во Светото писмо 33 пати Македонија се спомнува. Преведена е на 135 јазици во светот. Да живее Македонија. Да живее македонскиот народ. Нека Господ Бог ја благослови Македонија. Нека Господ Бог ги благослови македонците каде и да се во светот. Македонија од исконот до бескрајот. Македонија вечна, сите македонци еден за друг. Амин. Амин, амин. Со вас секојаш и на секаде гласот на народот. Драги мои македонци, еве ова беше обраќањето мое лично, како Слободан Томич, автор на овој проект, упатен до сите вас, каде да сте во светот, а ве има на 5 континенти. Одиме со музика, ве очекувам на телефонот 02 31 31 32. Јас сум Слободан Томич. Ќе бидам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас во Народниот парламент, гласот на народот, на радио Слободна Македонија. Да, драги мои, како што реков, денешната тема е кој и зошто се плаши од превремените избори, односно нови избори во пакет со локалните за излез од кризата. На телефон треба да го имам професор доктор Јанко Барачев, професор по меѓународно право. Професоре, добар ден и добродојдовте во гласот на народот. Добар ден. Да. Професоре, со оглед дека едно е јасно, дека македонскиот народ дефинитивно ја прочита во целост ситуацијата која се случува во државата, ме слушате? Да. И дека не може никој да се поигрува со македонскиот народ, со оглед дека во прашање е незино редефинирање или еден пост изборен инженеринг или чиста
да речам, измама на гласачката машина, да речам, особено на Социјалдемократскиот сојуз, кој дефинитивно јасно и гласно му го свртеа грбот на неговиот лидер Зоран Заев. Тоа е општа јасна констатација и можевме да тоа да се увериме, бидејќи голем број членови на Социјалдемократскиот сојуз јасно и гласно ги скина своите картици на политичка партија. Како, професор по меѓународно право, како го дефинирате сето ова? Дали Македонија е држава која треба да се поигруваат така наречени меѓународни политички субјекти кои доаѓаат од државата, наложуваат своји диктати со оглед дека Македонија по секоја цена по нивно видување треба да се редефинира за волјата на вистината, бидејќи албанскиот народ според нив е автохтон народ и кој треба дефинитивно нивниот јазик да биде инкорпориран како втори јазик во државата. Преди се, кој се плаши и зошто се плаши од нови избори во пакет со локалните за излез од кризата? Вака сега тука има два моменти во вашето прашање. Да. Како стојат работите во однос на Македонија од аспект на меѓународното право и во прашањето во врска со дали е потребно во Македонија да има нови парламентарни избори. Од аспект на меѓународното право за Македонија е јасна ситуацијата. Во овие 25 години можеби Македонија е земја врз која најмногу се прекршувале меѓународно важечки меѓународно правни норми, бидејќи ако тргнеме од највисокиот правен акт на Обединетите нации, Повелбата на Обединетите нации, таму јасно е запишано дека нациите без разлика дали се мали или големи, тие се еднакви. Исто така таму јасно е запишано врска за сите членки на Обединетите нации дека се должни да го одржуваат меѓународниот мир, безбедноста, да развиваат пријателски односи помеѓу државите и нациите, да се почитуваат равноправноста. Значи се тоа кои начела кои што се во функција да го обезбедат меѓународниот мир и безбедноста. Меѓутоа, ние сега тука на дело имаме флагрантно прекршување на тие меѓународно правно признати правила од една соседна држава, како што е Албанија, која што е членка на Обединетите нации, и Косово, новосоздадената држава која не е членка на Обединетите нации. Меѓутоа, тука важно е да се напомене дека правилата на запишани во повелбата кои се однесуваат на меѓународниот мир и безбедноста важат како за членките, така и за нечленките на Обединетите нации. Оттоку овие две земји, Албанија и Косово, значи флагрантно го прекршија меѓународното право со нивните отворени закани према Македонија, бидејќи нивните највисоки државни представници пред известно време премиерот на Албанија и председателот на Косово јасно даде до знаење дека ако не се прифати се албанската платформа, Македонија нема да постои. Тоа, ако се толкува така во еден меѓународно правен контекст, тука можеби тие отворени закани јасно упатуваат и на одредена војна према Македонија. И тоа е така една голема, мора да изразиме една длабока загриженост и силно да ја осудиме таа вклученост на Албанија и Косово во донесувањето на таа платформа и не случајно гледаме масовни протести секој ден од граѓаните на Македонија, бидејќи таа платформа повикува да не заборавиме на редефинирање на уставниот поредок. И од тука сега, значи, со таквите изјави на највисоките државни представници на Албанија и Косово спрема македонскиот суверенитет и интегритет, како што спомнав, значи, може да се смета за загрозување на меѓународниот мир и безбедноста. Од тука можеби Македонија треба да размислува, можеби е созран услов од Македонија како земја членка на Обединетите нации во согласност со своето меѓународно правно признато право да се обрати до Советот за безбедност на Обединетите нации, да му обрне внимание за овие загрозувачки активности на Албанија и на Косово по мирот и безбедноста, бидејќи Советот за безбедност е орган на Обединетите нации чија примарна надлежност според повелбата на Обединетите нации е меѓународниот мир и безбедноста. Од тука сега, значи, паралелно со овие меѓународно правни механизми што стојат на Македонија да алармира меѓународната заедница, ние мораме во земјата последно нашите најголеми партии најпосле да седнат, да се договорат и да усвојат еден национален документ за виталните национални и државни интереси во кои што никој нема да чепка без оглед кој ќе победува на избори. И од тука сега јавноста е сведок дека веќе 2 месеци наназад се врти во јавноста таа неофицијално таа сеалбанска платформа, елементите од таа платформа, меѓутоа вчера видовме на отворена сцена беше официализиран тој документ
во Собранието на Република Македонија, тој стана веќе официјален документ, беше прочитан и од тука сега единствено македонските партии треба да го дадат одговорот на таа ново настаната состојба, кога веќе народот го даде одговорот, сега останува македонските политички партии да го следат народот, собствениот народ и без компромисот да ја осудат таа платформа и јавно на отворена сцена да се обврзат према Македонија и македонците дека таа платформа нема значење, нема никакво важење, нема никаква важност за македонските политички партии, едноставно да ја отфрлат и само и на тој начин да го обезбедиме останокот и просперитетот на народот и државата. И сега што се однесува за вториот дел на прашањето, јас тука само ќе кажам дека го делам мислењето на тие структури во јавноста, било поединци партии кои што сметат дека најизгледно решение за излез од актуелната криза во која што е заглавена земјата веќе повеќе од 2 години е токму распишувањето на нови избори во земјата, кога веќе сега имаме прилично јасна ситуација, чиста ситуација, која политичка провиненција, која партија за што се залага, сега коректно е и честно е да излеземе пред народот, да му ги понудиме своите гледања, па народот нека одлучи. Така. Професор, благодарам многу што бевте гостин во Гласот на народот. Ви посакам добро здравје и успех во работата. Ве очекувам наскоро на нашата тркалезна маса. Драги мои, тоа беше професор доктор Јанко Бачев, професор по меѓународно право во Гласот на народот. Одиме со реклами и ве очекувам со вашите јавувања на 02 31 31 332. Јас сум Слободан Томич. Ќе бидам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас во Народниот парламент, Гласот на народот на радио Слободна Македонија. Рекоме дека сме отворени за вас, почитувани на 02 31 31 332. Скендер Џафери. Имаме добар ден. Повелете, господин Џафери. Добар ден. Повелете. Сакав да зборувам со овие што барат нови избори. Добро. Што ќе бидат, например, ако утре излагат истите резултати, ќе се продлабочи кризата или како мислат овие? Кризата може да се расчисти по моје мислење само ако криминалците, било од која страна, да одат во затвор, во шутка. Тогаш ќе се ослободи и народот, без обзира на чија нација. Оти овде сме живееле и треба да живееме пак како што треба. А некои што барат војни, тие работи, тоа не му служи на никого. Само може да се распарчи тоа земја и ништо друго. Добро. Благодарам многу за ваше јавување. Почитувани 31 31 332 е телефонот во студиото на радио Слободна Македонија, 02 позивен за Скопје. Еве го слушаме господинот Џафери, рекоме дека сме отворени за сите вас. Да бидам искрен, еве режијата дава инсерти, не гледате на YouTube каналот во живо. Прекрасна гледка, прекрасен амбиент во секој случај. Народот е собран, народот го представува својот глас, своето доаѓање тука, независно од која политичка, тука нема политичка партија. Имав можност пред да влезам во студиото да регистрирам голем број македонци, значи не само по биохемија, значи тука има и албанци, турци, власи, роми. Верувајте ли, значи имав таа можност да го тоа регистрирам, дека тука е Македонија на едно место собрано. Тоа значи дека тие има причина зашто се наоѓаат на платото наречен пред владата на Република Македонија. Знаете дека иницијативата за заедничка Македонија организира 32 дена еден митинг, да речеме, една иницијатива каде што македонскиот народ ги консолидира во еден простор и сите тие имаат упатуваат порака и до политичките амбиенти, партии во Македонија, секако и до светот. Разбравме дека почитувани дека Европската унија и самитот на Народната партија го осудува начинот на однесување на политиките на Социјалдемократскиот сојуз и на лидерот Зоран Заев, како и исто така да го читам само насловот на СОС, да речам Стоп операција Сорос, кој вели зад прислушувањата стојат Рама, Ренци и Заев под капата на Сорос.
Да бидам искрен, многу смел наслов, но сепак насловот да кореспондира од фактичката ситуација што имавме можност да го проследиме од луѓето кои ја организираат ова граѓанска иницијатива, со цел да се стави стоп на Сорос и неговите активности, кои дефинитивно не само Македонија и во други држави во светот, вклучувајќи и на големата држава и велесила Америка, со иста иконографија, со исто сценарио, само да се уништи оно што е легално избрано од народот. Дали имаме гледач на линија? Во ред, дозволете ми само уште нешто да додадам, со оглед дека рековме дека имавме и таква можност каде што грчки пратеник кој најде на големо остри критика од неговите, да речам, колеги, каде што без да му трепне окото ја нарече и ја нарекува нашата држава Македонија. Драги мои, тоа е вистината, е шило која боде, не меѓутоа не можеме да ја суспендираме вистината. Вистината таа колку да боли е факт дека и самиот Мицотакис своевидно негово изјаснување рекол, мене немам ништо против тоа што народот се нарекува македонски, дека државата е Македонија и се тоа ме боли тоа што треба да им платиме. Што да ја платиме? Репарација, односно многу парички се, почитувани мои соговорници, гледачи и слушатели, дека тоа се милиарди евра. И затоа треба таа репарација да се платат на голем број македонци кои ги избрка од своите родни места, да речем Беломорска Македонија. Тоа беше потврдена и од самиот претседател на Хелсиншкиот комитет за човековите права. Тоа е дадено за гласот на народот пред години наназад, каде што јасно и гласно ја потврди таа изјава дека слободане немате никаков проблем што се представувате македонци, дека вие сте македонци, што е факт. Но некому нема одговара, бидејќи големи пари се во прашање, почитувани. Одиме со музика и, односно реклами, и се враќаме во студиото. Јас сум Слободан Томич. Ќе видам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас во Народниот парламент, гласот на народот на радио Слободна Македонија. Драги мои, ве очекувам со вашија војње, веќе од режијата ми јавува дека имам слушател. Добро вечер и добар ден, да речам, повелете, кој се јавува? Ало, добар ден и добро вој најдов. Повелете, кој се јавува? Еве на линија македонски очите. Повелете. Вака, ние како пензионери слушаме што се дешава у собрание, нели? И програмите кои ги поднеле овие СДС и албанските партии и платформата е поставени прашања и барања кои се противправни, против владењето на правото на граѓанинот и против уставни. И сега зошто се противправни, нели? Ќе треба да постави едно прашање. Така. Затоа што се контрадикторни, односно подлежат на претходно референдумско изјаснување. Така. Во конкретниот случај на албанските партии, они го бойкотуваа уставот во референдумот од 1991 година. Еве Велика Британија, нели, со право на здружување и раздружување, има една од тие точки. Референдумот што беше сега во Велика Британија, тие граѓаните се изјаснија и се раздружуваат. Во нашиот случај од 1991 година сите нели излегоа, само овие албанското население електорат не излезе, го бойкотува и сега го злоупотребува нашето право во корист на нив. Значи е противправно, против владењето. Тие го злоупотребуваат моето право. И сега прашањето е, нели, дали има заштита на законитоста на нас, на уставот? Кој треба? Има ли јавен правобранител? И тие
нели програми со такви прашања, со такви барања, треба да се отворат и да не бидат предмет на расправа. А не да ни се бират од страна овие олеснувачите тамо и да се натурат нивната волја. А ако само го не употребуват, го кажуват владењето на правото, го употребуват во нивните говори, а први тие го кршат, го повредуват нашето граѓанско право. Благодарам многу за ваше јавување. Да, поздрав до сите. Да. Со оглед дека почитувани и натаму сме отворени за вас, но дозволете, како што ветив дека стоп операција Сорус, веќе од режијата ми јавува дека го имаме тонскиот запис и да слушнеме за што станува збор. Почитувани, Република Македонија е под силен напад во највиталните сфери од државата и незиното општество. Македонија денеска се соочува со удар врз безбедносниот систем преку пробивањето на истиот, удар врз граѓанскиот сектор преку корумпирани невладини организации, институционален удар врз правниот систем преку пара институции како специјалното јавно обвинителство, загрозена е слободата на говорот врз медиумите, соочени сме со удар врз уставниот поредок и унитарноста на државата. Се тоа се случува синхронизирано. Се доведува во прашање безбедноста, вештачки се крира јавното мислење, се гонат неистомисленици, се замолкнуваат медиумите, се обезличуваат македонците и се урива унитарноста на државата. Се почести се изјавите од политичари од соседна Република Албанија, кои тврдат дека Еди Рама е директно вмешан во кризата во Република Македонија. Никулес на целата криза Никулесот се наоѓа во незаконското прислушување во Република Македонија. Постојат сериозни индиции дека позади незаконското прислушување во државата стојат Еди Рама, Матео Ренци и Зоран Заев. За овие тројца заеднички именител е Џорџ Сорос. Планот за незаконското прислушување бил креиран во Рим, а времето кога е направен коинцидира со престојот на Зоран Верушевски во Рим, каде во македонската амбасада беше одговорен за соработка со безбедносните служби на земјата во која е на работа и координација со нив околу современите закани по безбедноста. Според италијанскиот закон, во Италија прислушување за потребите на државата вршат неколку приватни компании, кои имаат склучена соработка со италијанските власти. Од целиот континент, само во Италија, опрема за следење на комуникациите можат да купат правни лица со дозвола од италијанските власти. Индициите водат кон тоа дека Џорџ Сорос е финансиерот и организаторот на целото прислушување, поточно го финансирал купувањето на опремата, прислушувањето на терен и креирањето на незаконски прислушуваните материјали. Ваквата конекција ја потврди поранешниот претседател на Врховниот суд на Албанија, Спахил, кој јавно изјави дека Еди Рама погрешно изиграл со Заев, кој бил директно финансиран од Сорос во Македонија, и дека е познато дека Сорос го финансирал прислушувањето во Република Македонија. Врската помеѓу Сорос и прислушувањето во Република Македонија ја зацврстува и Симона Споменка Лазаревска, сопруга на второ осомничениот во аферата Пуч, Звонко Лазаревски, за кој веќе претходно информиравме дека има земано астрономска висока плата од Фондацијата Отворено општество. Веќе на целата јавност е јасно дека позади прислушувањето стои Џорџ Сорос. Но прислушувањето беше само алатка како да се стигне до крајната цел која требаше да се постигне во Република Македонија. Истите луѓе кои стоја позади прислушувањето сега стојат позади така наречената тиранска платформа. Позади оваа платформа стојат Еди Рама, Зоран Заев и Џорџ Сорос, додека албанските партии се само машата преку кои се спроведува тиранската платформа во Република Македонија. Крајната цел е уривање на унитарноста на Република Македонија и создавање на бинационална држава која де факто води кон федерација. Ослободувањето на Зоран Верушевски и Зоран Заев од одговорност во случајот Пуч е несоборлив доказ дека специјалното јавно обвинителство има за цел да ги амнестира сите актери кои ја создадоа кризата во Република Македонија, а која води кон уривање на унитарноста на државата. Специјалното јавно обвинителство има задача
да ги дисциплинира сите оние кои не се согласуваат со редефинирањето на државата. Тогаш е логично прашањето: дали преку специјалното јавно обвинителство соросовите инсталации во Република Македонија се пресметуваат со нивните неистомисленици? Доколку соросовите инсталации имаат моќ преку СЈО да се пресметуваат со своите неистомисленици, тогаш е логичен заклучокот дека можеме слободно да заклучиме дека специјалното јавно обвинителство е под директна контрола на Џорџ Сорос. Затоа повторно ќе ги повикаме македонските институции да покренат истрага за улогата на Фондацијата Отворено општество во Република Македонија и да испитаат дали работата на соросовите организации го нарушуваат уставниот поредок на државата. Со цел македонските граѓани да ја прифатат иранската платформа, цела мрежа на невладени организации кои се финансирани од страна на Фондацијата Отворено општество спремаат два проекта кои имаат за цел да го променат јавното мислење во Република Македонија. Тие два проекта ќе се изведуваат преку два контрактори, преку три невладени организации во Република Македонија, а за начинот и буџетот со кој располагаат ќе ве известиме во наредните денови. Тоа беше Никола Србов кој ве даде информацијата. Почитувани, значи зад прислушувањето стојат Рама, Ренци и Заев под капата на Сорос. Не бидам искрен, ја прочитав информацијата. Рекс Тилерсон, значи првиот човек на Соединените американски држави на администрацијата на Стейт Департментот, јасно и гласно пати порака дека дефинитивно ќе се справи со зверот Сорос, како што пренесуваат медиумите, и дека ќе стави крај на бандидизмот во Македонија околу Соросовите пипци, односно октоподот на Отвореното општество. Да продолжиме натаму, само да прочитам дека Македонија не може да биде стабилна без партијата на Груевски. Стабилноста на Балканот бара нови избори во Македонија, што е можно побрзо, изјави Виктор Орбан. Во обраќањето пред Конгресот на ЕПП, каде присуствуваат шефовите на влади и држави, меѓу кои челниците на Европската унија, германската канцеларка Ангела Меркел, шпанскиот премиер Маријано Рахој и други европски политичари, како што реков унгарскиот премиер Виктор Орбан, испрати порака дека потребна е стабилност на Балканот и во Македонија тоа не е можна без Груевски, и прати порача, односно дека излезат се брзи избори, што представа стратешки интерес на Унијата. Ако милиони мигранти почнат да маршираат на Балканот, повторно невозможно е да се одржи стабилност. Македонија не може да биде стабилна без партијата на Груевски. Стабилноста на Балканот бара нови избори во Македонија, што е можно побрзо. Ја поздравам резолуцијата за понатамошно проширување на Европската унија и клучно е за стабилноста за почнување преговори со Македонија, изјави Виктор Орбан. Инаку порака за поддршка во име на Европската народна партија испрати словенечкиот лидер Јанез Јанша, кој вели како семејство на европските народни партии секогаш ќе продолжиме да ги поддржуваме нашите сестрински партии во Европа и не помагајќи им на левичарите да ги уништат некојаш со селективна правда, со парите на Сорос, ризикувајќи стабилноста во целиот регион, како што сега тоа се случи во Македонија, изјави Јанша пред европските лидери и раководството на Европската народна партија. Почитувани, тоа е всушност вистината која светот ја знае, дозна за Македонија. Секако имате уште време да се сплотите, да се организирате и веднаш на пред Собранието на Република Македонија, каде се организира иницијатива за заедничка унитарна из Македонија. Значи таму тргнете го и лавот и петокраката и сите ваши политички партиски признаци. Ставете го силно и гордо тоа М на вашето чело и вашето срце. Еве, до крајот дојдов, тоа беше емисијата Гласот на народот. Реков требаше Љупче Палевски, но од која причина не знам, рече приватна. Не дојде, че беше добро, бидејќи како што можам да прочитам, еден голем гласноговорник на вистината и човек кој го критикува Зоран Заев за неговиот, да речам, како да парафразирам, неговата несериозност во политичкиот амбиент, бидејќи како што го читав господинот Љупчо Палевски, дека нема да дозволат селски организации да ја уништат партијата која се вика Социјалдемократски сојуз. Па затоа господин Палевски никош не се затворени портите. Едино ако ви замериле и ви уплашиле да се појавите на ова програма, повелете дојдете заедно, ќе ги рачистиме овие проблеми, бидејќи да се слушне гласот на народот е вистина. Тоа е привилегија и е подем. Но како и да е, почитувани, бевте заедно со мене на Радио Слободна Македонија
Инаку, уредник и автор сум ја, Слободан Томич. Продукција Радио Слободна Македонија. Денеска е 33.2017 лето господово. Ве очекувам во сабота токму во 11 часот, нова фреквенција 96.0. Пријатна вечер. Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич на Радио Слободна Македонија. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Радио Слободна Македонија и Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Четврток од 17 часот и сабота од 11 часот.